Добар ден, ученици. Продолжуваме со онлайн часовите. Веќе се знаеме, јас сум наставникот Горан Цацковски по физичко и здравствено образование. Денеска за вас имаме нова игра, жмурка или триенг. Знаете дека нашиот част тогаш го започнуваме со вежби за грабање на нашето тело. И секоја вежба ја повторуваме од 8 до 10 со одбројување. Почнуваме со вежби за главата, раце на половина и главата. Напред, назад, лево, десно, со поглед на една страна, на лево, потоа на десно, кружно движење на едната страна, потоа на другата, раменски појаси нагоре надоле, во круг напред, во круг назад, дланките нагоре надоле, во круг напред, круг назад, двете раце заедно искружени, правиме големи кругови, на прсти се подигаме, потоа истото и назад, ги изведуваме, ги знаете вежбите, ги правевме, потоа вежби со пливање напред, пливање назад, изведување на ножички напред, ножички назад и малку подинамични вежби со скокање, заедно со рацете и нозите со скокање во место. Нозите ги расшируваме доле, а со рацете ляскаме горе на глава. Исто и со десна нога напред, десна рака горе, на измерично скокање во место, знаете. Потоа продолжуваме со карличен појас, абдоминален и вежби за нозете за грабање. И повторување од 8 до 10 со одбројување. Вежбите ги знаете, раце на половина и правиме кружни движења. На едната страна, потоа на другата страна, потоа со притискање во лево, во десно, позади, напред, потоа ги составаме нозете во мирен став, раце искружени на главата и се обидуваме да очепнеме подот или нашите прсти се заситкаме колен. Потоа со расширен став ги расшируваме нозете и неизменично со десна рака, лева нога и лева рака, десна нога. Задржуваме на една нога, потоа задржуваме на друга нога и вежби за нозе, клекни, стани или пичети. Потоа ги печеме колената со двете раце и правиме кружни движења. Во десно, потоа во лево. Потоа ги расшируваме нозете во расширен став и правиме напрешни кругови со двете колена и потоа надворе. Вежби за стопалото. Првствено ги подпираме на подот и правиме кружни движења со стопалото. На една страна, потоа на друга, потоа другото стопало измерично и потоа се подигаме на прсти, на пет. Трчање на прсти во место и трчање во место со мал интензитет со високо подигнати колена во време траење околу 1 минута. Тук имате примери со слики за стрелање, раце на половина, глава кружна на една страна, кружна назад, тука на страна лево, десно, тука како го допираме подот без да стискаме колена или нашите прсти, тука неизменично, лева рака, десна нога, десна рака, лева нога, клекни, стани и главниот дел част жмурка или криенг, краток опис. Една личност жмури, а останатите бараат место за криенг. Правило, личноста што жмури е со затворени очи, ќе стапати потрена на дрво или на зид, од зграда и број гласно до 100, а може и помалку, зависи од договор, до 10, до 20. Останатите мора до тоа време да се скријат некаде во границите на дозволениот простор, во кој се одвива играта. По завршувањето на брањето, ова личност почнува да ги бара останатите. Победник е оној кој ќе го освои основното место. Најчесто мора да се топе или да се каже да се заплука, од каде што почнава играта. Оној што ќе биде прв откриен, следниот круг жмури. Освен ако не го спаси последниот скриен играч со допирање на местото, па оној што жмурел да треба пак да жмури и следниот круг и така натаму. Тук имате пример со слика, девојчето жмури на дрвото, останати се кријат, останете дома, стојате на веб страната на Еудимитото, Едуино, за прво одделение,